Еден од приоритетите на Владата на Република Македонија е зголемувањето на бројот на детски градинки, како и зголемување на капацитетот за згрижување на деца од предучилишна возраст. Еден од тие сегменти е секако и зголемувањето на бројот на приватни детски градинки, кои што сакаме да го постигнеме со еден пакет на поволности кои што ги реализираме изминатиот период, како што е почетната цена на градежно неизградено земјиште од 1 евро метар квадратен, намалените комунални давачки за изградба на вакви објекти за 95%, можностите да се користат мерките за вработување, како проектот Македонија вработува 2 и сите останати преку Агенцијата за вработување со одреден приоритет, како и поволни кредитни линии преку Македонската банка за поддршка на развојот, како и најновата мерка која што за прв пат ја реализираме оваа година, грант за основање на приватна градинка во износ од 10.000 евра. На денешната пресконференција ќе доделиме шест грантови за формирање на шест нови приватни детски градинки, кои што ќе го зголемат капацитетот за згрижување на деца од предучилишна возраст за околу 260 места и кои што ќе отворат околу 40 нови работни места. Би сакал на добитниците на грантовите да им честитам за добиената финансиска поддршка, да им посакам успех во работата. Владата на Република Македонија и Министерството за труд и социјална политика и во иднина ќе продолжи да ги поддржува приватните инвеститори кои што се заинтересирани да вложат и да инвестираат во отворање на нови приватни детски градинки. Нашата интенција е преку вложување и изградба во државни градинки, како што е проектот за изградба и отворање на 140 државни градинки, да влијаеме целосно да се реши деценискиот проблем за намалување или сведување на нула на листите на чекање. Меѓутоа, од друга страна, пак исто така и понатаму да продолжиме да го поддржуваме формирањето и основањето на приватни детски градинки, кои што и тоа како се битни за правилен раст и развој на децата од предучилишна возраст во Република Македонија, за зголемување на квалитетот, а секако и за отворање на нови работни места во Република Македонија. Во наредниот период ќе биде отворен за уште четири градинки, значи, огласот за оние што не можеа до сега да аплицираат, до исполнување на бројката, значи, до крајот на оваа година ќе може да се пријават уште четири и да избереме уште четири гранта да доделиме, така да вкупниот број на грантови да биде 10, односно некаде околу 100.000 евра вкупен, тоа да кажеме, вкупна инвестиција во отварање на приватни бизниси. Со тоа што би се вработиле некаде околу 40 лица со овие грантови, бидејќи основата на овој грант е доделување за вработување на четири лица со 10.000 евра. Со тоа што ќе ги користат дополнително, како што кажа и заменикот, и бенефициите од делот на проектот Македонија вработува 2, што во нареден 3 и односно 5 години ќе бидат ослободени од плаќање на придонеси, што е дополнителен стимул за развивање на самиот бизнис.